Председателот на Федерацијата за борачки спортови на Македонија Ванчо Џефлиганец реши да стави крај на лошиот однос помеѓу Федерацијата и Штипски Балканец и проблемот да го реши очи во очи. Џефлиганец го посети Балканец каде што оствари средба со раководството на клубот и со борачите. Балканец и понатаму стои цврсто до своите барања, а тоа е македонски бисер да се одржи во Штип и Балканец да добие двајца представници во управниот одбор на Федерацијата. Џефлиганец вети дека овие барања ќе бидат разгледани уште на првиот состанок на управниот одбор и дека ќе се дадат напори ова да биде решено. За доброто на борењето потребно е да се задоволат и двете страни и конечно фокусот да биде на подобрување на квалитетот на борачите.